Vaša svetost, vaše visoko preosveštenstvo, mitropolite Arsenije, vaši visoki preosveštenstva i preosveštenstva, prečesni i česni oci, vaši prepodobija i prepodobija, majko igumanio, monasi i monahinji, vozljuben veren narode vo Gospoda, koga pred tri godini negovata svetost patrijarhot srpski gospodin od Porfiri predloži sredbite među členovite na sinodite na srpskata i na makedonskata pravoslavna crkva za nadminuvanje na poveće deceniskoto nejedinstvo da gi održime ovde v ova Bogom hranimaja obitel, ima v čuvstvo deka našite sredbi će bidat plodonosni i će nije donesat dolgo očekuvanata radost. Uverenost da vo takvi otiskot mi je davaše samo to ime Novoj svet manastir koje je posveten na Bogomajkata, odnosno na današnjiot nezin praznik pokrovot na presveta Bogorodice. Imeno znaev deka štom negovata svetost i braćata arhijerejna Srpskata pravoslavna crkva ne povikuvaat ovde, тогаш Мајката Божија ќе ни ја даде својата закрила, ќе не покрие со својот покров и ќе не приведе во меѓусебно помирување и единство. Кога пак за прв пат дојдовме во манастиров, таа увереност дотолку повеќе ми се наголеми, веднаш штом влегувајќи во овој свет храм, ја видов пресветата како од апсидата со своите испружени раце ги повикува сите да пристапат при неа и при оној кон кого таа не води и како ги прегрнува сите со својата преградка поширока од небесата. Гледајќи ја таа фреска на Богомајката овде во храмов и во манастирот посветен на нејзиниот покров, знаев дека нашите разговори со браќата архиереи од тогашниот синот на сестринската Српска црква ќе доведат до тоа да бидеме заеднички прегрнати од пречистата Дева. И навистина, богородичната љубов и грижа за верниот народ и нејзината величина се потврдија и кон нас како црква, па го добивме она за што одамна копнееше нашиот верен народ. Од тогаш Бог благоволи многукратно да се ослужуваме со неговата светост и со архиереите на двете цркви и во Белград и во Скопје, па пак во Белград и во Охрид и во Крива Паланка и во Загреб и во Битола, а наши архиереи се ослужуваа на многу места во епархии на двете цркви. А еве денес чувствувам навистина голема радост што благодарствената жртва ја принесовме и овде во манастирот во кој за прв пат и се сретнавме, во манастирот во кој почувствувавме дека својата заштита и посредништво не покрива она која што е патеводителка кон Христа. Знаеме дека Пресвета Богородица е многу повеќе од обично светило на православието. Та е она без чија согласност, без чие што еве ја Господовата слугинка, нека ми биде според Твоите зборови, изречено кон Архангелот Гаврил, не ќе беше можно во плотението. Затоа бивајќи почесно од херувимите и неспоредливо пославно од серафимите, та е нашата најголема посредничка меѓу Бога и човечкиот род. Бидејќи како што вели свети Григорий Палама, таа го направила Бога син човечки, а луѓето синови Божји. Оттаму, како што додава пак свети Никола Кавасила, без согласноста на пренепорочната и без содејството на нејзината вера, не ќе можеше да осуштестви предвечниот совет. А како што без нејзиното да,
не ќе беше возможно, возможен домостројот на спасението, така и без незиното постојано молитвено застапништво, без незиниот невидлив и неотклонлив покров, не ќе беше можно и обновеното заедничарење меѓу нашите поместни цркви. Имено доброволно раѓајќи го своето со Словото Божјо, Пресвета Богородица постана мајка на сите христијани и на целиот човечки род. Затоа тај по незиното успение, невидливо за нашите телесни очи, но видливо за очите на срцето, останува за секогаш да пребива со нас. Зборовите кои што Христос и ги упатил од крстот, кога покажувајќи го светиот апостол Јован и рекол: «Жено, ете го твојот син», преемството се однесува на сите христијани. Сите ние сме нејзини синови и ќерки, за кои што таа постојано се моли и се застапува. Свети Андреј Крицки вели дека обштењето на Бога, Творецот на сите нешта со Неговото творение, се плот на богородичното прифаќање на благовестието, бидејќи при тој настан таа доброволно, прифаќајќи меч да ја прободе душата, станува жив залог за помирувањето. Тоа се однесува и на нашето помирување со Бога, преку воплотувањето, но и на нашето помирување на едни со други, зашто бивајќи нејзини и Божји чеда, ние сме си еднокрвни духовни браќа и сестри, нешто што по нејзиното застапништво ние го почувствувавме и во оваа нејзина света обител. Светиот патриарх Герман Константинополски во едно свое слово и вознесува прекрасна похвала на Пресвета Богородица, велејќи: «Никој не бива исполнет со познание за Бога, освен преку тебе, се света, и никој не бива спасен, освен преку тебе, Богородице, и никој не бива ослободен од опасности, освен преку тебе, Дево Мајко, никој не бива искупен, освен преку тебе, Мајко Божја, никој не го добива дарот на милоста, освен преку тебе, која во себе си го сместила Бога». Па и целокупната историја на црквата ни е сведоштво за вистинитоста на овие зборови. Заштитниот покров на невидливиот омофор на Пресвета Богородица ја штити црквата од нејзиното основање и досега и довека. Како што од апсидата на православните храмови Богомајката гледа и кон светиот олтар и кон нас, нејзините чеда, така таа тоа го прави и од небесата. На нас како личности, како цркви, како народи е да останеме свесни за нејзината заштита и да продолжиме да го просиме нејзиното застапништво. Тоа застапништво пак најмногу и најчесто го просат монасите и монахините, оние кои што своите животи ги оддаваат на постојано богопрославување и на придобивање на умносрдечната молитва, непрестано молејќи се за животот на светот. Затоа при ова прилика би сакал да им ја искажа мојата благодарност и на мајката Игуманија и на сестринството на манастирот за љубовта и за гостопримството кои што ни ги укажа при трите наши доаѓања овде. Нивното присуство беше тивко и ненаметливо, наведум незабележително, но начинот на кој што не пречекува и не испраќа, како и воопшто начинот на кој што е устроен манастиров, беше и е јасен показ за красотата на монашкиот позив и за тоа дека во светот, кој што на духовен и морален план пречесто наликува на земја пуста, неплодна и безводна, монаштвото и манастирите се на вистина вистинска оаза. Молитвеното тихување на монасите, нивното живење според евангелскиот максимализам за Христос да се вообличи во нив, е солта на земјата. Затоа ми беше исклучителна радост
што обновените разговори меѓу членовите на нашите синоди се случуваа во жива обител, а дотолку повеќе затоа што таа е посветена на денешниот празник покровот на Пресвета Богородица. Па имајте ја неја во сите дни од нашиот живот, за наша молитвена застапничка, во неја непрестајно да се надеваме и кон нејзиниот покров постојано да прибегнуваме со умиление, извикувајќи покрий не со Твојот покров, покровителко наша, и стојќи пред Божиот престол, молиму се на Бога да ни дари сили, крепост, да сите заедно да продолжиме по патот на единството и љубовта. Амин за многу години.